според информациите со кои располага инфоцентарот на АМСМ, утринава поволните временски услови возможуваат собраќајот на сите државни патишта во Македонија да се одвива без забрани по претежно суви коловози. Сепак, како и секогаш, ќе препорачаме прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и прилагодување на брзината на движење според условите на патот. Ќе препорачаме повнимателно управување со возилата на оние патни правци каде што се почести појавите на посетни удрони, но и на оние патни правци каде што веќе извесен период се извршуваат работи на пат. Што се однесува до интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини, тоа е умерен, додека на граничните примени утринава не се забележани подолготрени задржувања за влез и излез од државата. Тоа би било се утринава од АМСМ, на сите оние кои ќе патуваат им посакуваме среќен пат.